Лани преку Македонија вработува. Дневно во Штип се вработил по еден, покажала статистиката на Агенцијата за вработување. Во минатата година Македонија вработува еден. Значи имаме вработено лица, 358 лица само со овој проект, додека со ослободување од принеси за млади лица до 29 години имаме 1500 вработени. Во Штип, вкупно од компаниите кои го имат искористено, Македонија вработува еден. Се 446 компании. Вкупно за 10 години бројот на евидентирани невработени се намалил за половина. На 31 декември 2006 година ние во Штип имавме 8750 лица невработени во евиденција на Центарот за вработување. Сега кажавме дека вкупната бројка негде околу 4200. Ова беше кажано на промоцијата на Карванот Македонија вработува 2, кој нуди мерки за вработување на 5 категории невработени лица. Пред се младите и они до 35 годишна возраст, кај што 3 години се слободени од придонеси и персонален данок, со обврска една година за задржување, потоа лицата меѓу 35 и 50 години, кои што во последните 15 години имат најмногу до 5 години работен стаж или биде невработени отприлика 10 години. Потоа лицата над 50 години, лицата над 58 години, нормално оние ранливи категории кои што бараат работа. Оние кои работа преку овој проект не нашле лани шанса за вработување гледаат оваа година. Да, добар е. Да може секој преку тај проект да се вработи и да се ослободи од придонист. Инаку од почетокот на кампањата пред десетина дена на државно ниво преку Македонија вработува 2, работа нашле 15 лица.